Третен битола е окована во густа магла, а концентрациите на PM честичките се над дозволените вредности. Утро во градот се искачи највисоко на листата на најзагадени градови во државата. Граѓаните се жалат дека тешко дишат, а загадувањето го чувствуваат и повозрастните и децата. Бараат властите да преземат поенергични мерки во битката со аерозагадувањето. Ние, постари пензионери, дома по веќе седиме, ако има нешто потреба, да излезиш, иначе не. На децето маски, обовезно. Се дози го. На огрево најмногу. Огрево и колите, ваква фреквенција на коли никогаш не мало да го се. Откако два дена поред, просечните дневни концентрации на PM10 честичките надмина 100 микрограми на метар кубен. Утро во општина Битола излезе со препораки до граѓаните. Апелираат да се ограничи движењето на отворен простор на деца, стари лица, хронично болни, да не се користат возилата без поголема потреба, да се користи јавен превоз, да не се користи отпад за затоплување. Аерозагадувањето ни се повторува секоја година и е проблем не само за Битола, туку и за останатите поголеми градови. Директно се поврзува и со зголемувањето на бројот на тешки заболувања, но за загадувачите нема казни. Во минатата година пролет се фалеа властите дека многу дрвја посадуваат и вистина посадиот. Меѓутоа летото никој не се грижеше за нив и не само ново засадените, него и старите по 20-30 години што се еколошки продуктивни се осушија. Министерот за животна средина најави можности за вклучување на други мерки доколку се надмине прагот на загаденост во градовите низ државата. Ке мора да им препорачаме на граѓаните да останат дома, тие кои имаат здравствени проблеми и бремените жени. Ова не е нешто што сакам да го направам, а се надевам дека нема да мораме да го направиме. Мораме да разгледаме и дополнителни мерки. Треба да соработуваме со градоначалниците за во крајна линија да превземат мерки и во транспортот. Ке мораме да ги спречиме постарите коли да влегуваат во градот ако загадувањето е превисоко. Инаку високи концентрации на токсичните PM честички покрај Битола денеска се регистрирани во Кичево, Гости, Варбелес и други градови во државата.